Проценете сами. Повикувам, еве, и целата јавност, меѓу другото и полицијата, доколку имаат било каква информација што се случува, да се вклучи слободно во програмата на А1 телевизија. А1 секогаш била отворена за сите, така што нема причина и сега да биде затворени за некого. Иво Котевски, можеш да ни се јавиш слободно, се познаваме, колега си ни, портпарол, ние сме медиум, поставуваме прашање. Иво, како бивши колега те повикувам сепак на А1 да се јавиш. Иво Котевски, потоа те повикувам ако сакаш да се јавиш слободно во студиото на А1. Иво, јави се. Значи, Иво Котевски го имам на линија. Иво Котевски го имам на линија. Ало, се слушам. Иво, добро вечер, Иво. Повели. Добро вечер. Да. Па ми кажа дека неколку пати сте ме барале, но барем јас немам добиено повик, а како колеги ги знаеме телефоните и може да проверите. И јас Иво, па значи телефонот е отворен за тебе, еве, благодарам што се јави. Значи студиото е отворено. Како што веќе знаете, Да. Министерството за внатрешни работи постапува по барање за асистенција од страна на финансиската По чие барање, Иво, тепаат колешки новинари твоите колеги полицајци? Иво Котевски, исклучете го од режија. Иво Котевски, министерката треба да даде веднаш оставка без дилема. Ви благодарам, исклучете го Иво Котевски, толку беше Иво Котевски од демократија. Исклучете го Иво Котевски од режија, ве молам, исклучете го. Демократија.